Цените на течните горива, гасот, транспортните услуги и зејтинот се најсилните бомбардери на животниот стандард за периодот април минатата и април оваа година. Според Заводот за статистика, годишната инфлација во овој период изнесува 10,5%, но индексот на цените на мало бележи уште поголемо зголемување, и тоа од 11,1%. Периодот кој ќе остане запаметен како почеток на сите економски неволји, ценовно ги издвојува следните енергенси, артикли и услуги. Течни горива 53,3%, гас 46,5, транспортни услуги 33,3, масла и масти 31,9, горива и мазива за сопствен превоз 29,4, чистење, поправка, изнајмување облека 24,5, зеленчук 24,1, ракување со сопствени превозни средства 22,1, транспорт 21,8 и фотографска и кинематографска опрема 20%. Инаку, податоците на Заводот за статистика обелоденуваат и дека индексот на трошоците за живот во април во споредба со месец март, само кај маслото и маснотиите пораснале за 20,2%, како и кај разладениот зеленчук, додека компирите и другите коренести плодови поскапеле за 12,9%.